Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Во маркетот Веро во Тетово поставена е повратна вендинг машина за пластични шишиња на пакомак. Факултетот за прехранбена индустрија и исхрана при Универзитетот во Тетово доби опрема за испитување на квалитетот и безбедноста на храната. Партиите ги продолжуваат предизборните активности. Представена првата повратна вендинг машина на пакомак во Тетово. Станува збор за седмата вендинг машина во земјава на настанот. Освен представници на пакомак, присуствуваше и министерот за животна средина Насер Нуредини. Во маркетот Веро во Тетово поставена е повратна вендинг машина за пластични шишиња на пакомак. За рециклираната амбалажа, граѓаните преку апликација добиваат зелени поени, кои можат да ги искористат за пазарување. Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини истакна дека со системот на кауција се стимулира поеколошко пакување и задолжителен поврат на амбалажата, а граѓаните добиваат и финансиски поттик за одговорното однесување. Сека селекцијата, рециклирањето, реупотреба и преработката на отпадот пред негово депонирање станува обврска за сите. Тоа значи помалку депониран отпад, но и економски бенефит и заштета преку користење на секундарни суровини. Со тоа промовираме одлучливо користење на природните ресурси, заштита на животна средина и иновација на технолошките процеси. Ова е седма машина на пакомак во земјава, во следниот период планирано е да бидат поставени уште 60-тина во другите градови. Имаме над 20.000 корисници, значи граѓани, семејства, 20.000 кои ќе ја одлагаат својата амбалажа во овие машини. И на тој начин, бидејќи преку Веро враќам и одреден добиваат граѓаните финансиски надомест, на тој начин очекуваме да се вратат кон граѓаните секоја година барем десетици, стотици илјади евра назад кон граѓаните и да ја јакнеме на тој начин навиката кај граѓаните да селектираат својата амбалажа, што ќе биде заложба не само на нас како држава, тука во моментот заложба на цел свет за да се постигне таа така наречена циркуларна економија, каде што отпадот нема да биде, веќе да биде перципиран како отпад, а знаете со какви проблеми се соочуваме како држава со отпадот, туку ќе биде прецепиран како суровина. Во фаза сме да сите наши објекти бидат опремени со вендинг машини, како што се машините што се поставени моментално во нашите 4 маркети, така да бидат опремени и останатите маркети и ќе продолжиме да се грижиме за средината, а со тоа сакаме да разбудиме свеста кај сите фирми, компании и поединци за да се грижат што повеќе за животната средина. Од пакомак информираат дека по неполни 3 месеци рециклирани се 720.000 парчиња амбалажа и има над 2200 корисници на повратните вендинг машини во земјава. Денес на Факултетот за прехранбена индустрија и исхрана при Универзитетот во Тетово беше извршено примопредавање на опрема за лабораториска анализа на квалитетот и безбедноста на храната од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Во овој проект се вклучени 4 други универзитети, заеднички цела инвестиција околу 600.000 евра, но за лабораторијата во Тетовскиот универзитет, односно во Факултетот за технологија на храна, поддршката е во вредност од околу 200.000 евра, со што овозможивме доопремување на постоечката лабораторија со зголемување на лабораториските капацитети за контрола на прехранбени производи. Со ова лабораторија, значи со овие средства добиени од Министерството за земјоделство, ние сега сме
не само што можеме многу пократко да ги извршиме анализите на било тоа на квалитетот на млекото и други квалитативни анализи, туку можеме и на најсовремени методи и истите да ги извршиме што ќе придонесува на сигурноста на храната за целата земја. Тоа ќе направи конкурентни не само тука нашите капацитети, производствени капацитети, не само за нашата земја, туку и пошироко. Ќе ни служи и за потикнување на научно-истражувачките капацитети, која ќе им служи како на академскиот кадар, така и на студентите, магистранти, докторанти понатаму и студентите што се дел од овој факултет, но и пошироко, сигурно ќе им служи многу повеќе ова лабораторија. СДСМ се залага за хумана урбанизација за планско и одговорно градење со истовремената заштита на јавниот интерес. На пресконференција истакна кандидатот за советник за Општина Тетово од СДСМ Марија Костоска, презентирајќи ги проектите кои се дел од нивната изборна програма. Ќе донесеме мораториум за висококатници во централното градско јадро. Тоа ќе значи голем чекор во решавање на еколошката и урбанистичката одржливост и ќе го запре обезличувањето на градот. Нови градби ќе се дозволат само со соодветно сообраќајно решение и доволно паркинг места. За здравување од непланската урбанизација и загушувањето на просторот ќе го изведеме со зголемување на зелените површини. Одржување и ревитализација на сите постоечки, но запуштени паркови во Тетово и засадување на висока вегетација, повеќе дрвја за почист воздух. Тука се предвидени паркот кај Ајдучко Маало и улицата 142, парковите кај Два Бреста, музичко училиште и кај Стара библиотека. Ќе подигнеме нови паркови во населбата Пржова Бавча и подолжината на река Пена. Ќе поставиме зелен покрив со хортикултурно уредување на сите објекти на јавните институции. Носителот на советничката листа од СДСМ Тетово Илија Димитриевски истакна кој се начелата за соодветен економски раст и развој на општината во рамки на предизборните активности. Приходите на општините ќе се зголемат уште повеќе. Народот ни живее во малата, во селата, во градовите и парите мора таму да ги насочуваме. Има пари, а ќе има и уште повеќе. За општините, единствениот услов е општините, советите и градоначалниците да се транспарентни и отчетни и да не го кочат и да не го блокираат развојот на општината. Нашата програма содржи најмногу финансиски мерки насочени кон младите. Одвојување на годишен буџет за локалниот младински совет, наменет за спроведување на активности за млади. Финансиска поддршка за младински организации и организации за млади. Ова е само еден дел од многуте проекти кои се директен стимул за локалната економија и младите. А како сме сигурни дека навистина ќе работиме во таа насока? Платите во време на СДСМ пораснаа за 6000 денари. Со инвестиции и мерки отворивме голем број на работни места. Инвестирањето во економијата со особена поддршка од централната власт е се поизвестно. Локалната економија е двигател на живот, особено кога е насочена во ист правец како и државата. Одберете развој на локалната економија, повеќе инвестиции за зелена економија, мали и средни бизниси. Тоа е најдоброто за секој од нас. Кандидатите за градоначалници со подпис на декларација да се обврзат за достоинствени услови и живот на лицата со посебни потреби. Ова е иницијатива што ја покрена гостиварката Маргарита Милошевска, која е координатор на ресурсен центар и мајка на девојче со церебрална парализа. Да се слуша гласот на заедницата на лицата со посебни потреби и нивните семејства и да се обезбедат достоинствени услови од страна на локалните власти. Ова е целта на иницијативата која ја покрена Маргарита Милошевска од Гостивар, координатор на ресурсен центар и мајка на девојче со церебрална парализа. Од кандидатите за градоначалници се бара со подпис на декларација да се обврзат дека ќе ги штитат правата и потребите на лицата со попречености. Во документот се наведува дека кандидатите кои ќе станат идни градоначалници во текот на првите 6 месеци од мандатот, општината под нивното раководство ќе направи мапирање на социјалните сервиси и ќе изготви социјален план. Исто така, во текот на првата година од мандатот ќе се направи анкета и евидентирање на сите лица со попреченост, со посебен осврт на нивните потреби, но и вештини и знаења.
Со декларацијата градоначалниците се обврзуваат дека ќе работат во креирање на, за креирање на политиките на лицата со посебни потреби. Поточно, оформување на еден регистр на лицата, да се знае точно во нашата општина, например, еве, ја земам Гостивар, или во сите општини другите, да се знае точно колку лица се со церебрална парализа, колку со аутизам, колку со слепило, глуви, наглуви, значи да се има точна бројка и точна бројка на подиагнози на локално ниво, за да можат према тоа и државата, и локалната самоуправа да работат на правата на лицата према бројката. Да се знае во секој општина која диагноза преовладува и што треба градоначалникот да направи за таа популација. Милошевска вели дека се задоволни од досегашниот одзив на кандидатите, но дека ќе проложат со истата активност и по завршувањето на првиот круг од изборите, за да се осигура што поголема поддршка. Кандидатот за градоначалник на Општина Тетово од Интегра, Снежана Стојановска, се обрати на граѓаните пред црквата Свети Кирил и Методи во Тетово. Се наоѓаме пред храмот каде што сите ние православни верници застануваме на одредени празници, но секако неделата е ден кога треба да ги посетиме и да се помолиме на Бога. Ако во текот на своето учество за било која повисока функција, пријателите нема да ве поддржат. Непријателите нема да ве победат само ако верувате во Бога. Јас како кандидат на, за градоначалник на Тетово, заокружете го бројот 20 и создадете за себе една убава вистина. Ако некој со војни сака да добие нешто, на 17 со пенкалото ќе го кажете својот глас. Не дозволувајте да некој си поигрува со вас. Првата и последна моја порака нема да биде ова, но секако ќе биде борбата за сите наши православни храмови, како што секое утро во 5 часот не будат звуците на оџите што пеат во џамиите, во 1 часот го најавуваат нивното присуство, за кое немам никаква забелешка, никаква приметба, но во 12 часот ќе чукнат камбаните во сите православни храмови во Тетово, не само во центарот и во околината. Очекувам дека нашите пораки, се она што треба да го кажеме, е со заокружување на бројот 20. Токму јас сум личноста која можеме од ова апатија, од ова незадоволство, од ова поклони без потреба, давање награди незаслужени, кажување ќе направиме, останува да заокружите бројот 20 и се гледаме после 17. октомври. Движењето Беса вчера вечер го одржа својот централен митинг во Општина Желино, каде што ја представи својата програма за локалните избори. Јеми соткату! Ние не сме на власт да ги заплашиме нашите политички противници. Јас сум тука, а и вие сте тука. Денеска носиме кошули затоа што ние не пукаме со оружје. Безбедни сме, но на нашите противници им покажавме како Блерим Сејдиу ги исполнил и ги реализирал своите ветувања. Имаме поподготвени кандидати од сите други партии. И Теута Арифи се пофали и се фотографира со делата на Блерим Сејдиу. Тука сме да побараме поддршка за Блерим и за Тетово. Прашајте, како може Тетово да победи со Блерим? Ви велам, како што победи кога некои проблеми во Тетово беа решени токму со проектите на Блерим. Та цилат, јоветам ќе ан матари! Едно од најцрните дамки во градот е лошото управување со собирањето на сметот, рекоа независната советничка листа од иницијативата за подобро Тетово. Една од најцрните дамки во градот сите овие години е несомнено лошото управување со собирањето на сметот. Со зголемувањето на потрошувачката, количината на смет значително се зголеми, додека општината беше неподготвена и без визија да се соочи со овој проблем, за да понуди решение. Оваа ситуација стана неподнослива за сите граѓани.
во новиот совет, една од главните точки во рамките на чистата животна средина, наш приоритет ќе биде решавањето на овој проблем. Со стратешко планирање и знаење тоа се прави. Една нова енергија во Советот на Општина Тетово може да го направи Тетово подобро за сите нас. Следуваат деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Ноќеска 40 минути по полноќ, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 20-годишникот тетовска голема реджица, поради сомнение дека непосредно пред тоа, со потреба на сила и тврд предмет, скршил стакло од патничко моторно возило со тетовски регистарски ознаки. Тој бил задржан во полициската станица Тетово и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. Вчера околу 15 часот и 40 минути полициски службеници на СВР Тетово, оделение за внатрешни работи Гостивар, лишиле од слобода 21-годишничко од Република Албанија, која агресивно се однесувала и му се заканила на нејзиниот 36-годишен сопруг од тетовско горно седларце. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер во 21 часот и 40 минути 44-годишникот тетовска мала речица во СВР Тетово пријавил дека 25-годишникот Тетово, со кого на 12-ти овој месец околу 22 часот физички се пресметале на улица Илинденска во Тетово. Наводно во рацете имал огнено оружје и со неговото возило со тетовски ознаки му ги прегазил двете нозе, пошто тој со тврд предмет му го скршил ветробранското стакло на возилото. Се расчистува и документира случајот. 47-годишна жителка на Тетовско Боговиње вчера во 21 часот и 30 минути во СВР Тетово пријавила дека околу 8 часот и 30 минути нејзиниот малолетен син додека бил на училиште во селото бил физички нападнат од тројца соученици. Се расчистува и документира случајот. Вчера во 12 часот и 45 минути 31-годишникот Гостивар во СВР Тетово пријавил дека при изведување градежни работи на семејна куќа на улица 18 ноември во Гостивар паднал и се здобил со повреди, констатирани во Гостиварската обшта болница Ферит Мурат. Увид извршила екипа од Оделенијата за внатрешни работи Гостивар. Женската фудбалска екипа на Љуботен забележа убедлива победа од 7:0 против составот на Атлетико од Битола во рамки на второто коло на првата женска фудбалска лига на Македонија. Првенствениот надпревар од второто коло на првата женска фудбалска лига на Македонија помеѓу Љуботен и Атлетико од Битола не го дочека својот крај. Откако гостинската екипа во 37-та минута остана со 6 фудбалерки на теренот. До тој момент резултатот беше 7:0 за Љуботен, што според правилата воедно ќе биде и конечен резултатот овој прекинат фудбалски надпревар. Гостите од Битола во Тетово допатуваа со 7 фудбалерки, а повредата на една од нив е причината за прекинот. Уште пред почетокот на мечот беше познато дека Љуботен ќе забележи убедлива победа, со оглед на бројчаната предност на теренот. Венецуелката Марија Лискано постигна 2 погодоци, додека поеднаш во мрежата на Атлетико стрела Лулу, Мораеш, Хусейн Милованович и Джеровска. На денешниот надпревар, девојките од гостинската екипа дојдоа со 7 играчи. Очекувана беше нашата победа. Но сепак за жал утакмицата не се доврши бидејќи еден од нивните играчи го напушти теренот поради повреда и останаа со 6 играчи и немаше доволно играчи да се продолжи надпреварот. Репрезентативните собери се за А репрезентација и репрезентацијата до 19 години, имаме квалификациони надпревари. Останатите фудбалерки што не се дел од репрезентација континуирано ќе работат за остварување на целта, тоа не е да идеме на прво место и шампионска титула. На останатите надпревари од второто коло на првата женска фудбалска лига на Македонија беа постигнати следниве резултати. Борец Саса 0:0, Тиверија Скопје 4:2, Деспина Речица 5:1, Ас Юнайтед Шкендија 1:0 и Топ Гол и Статов 1:3. На врвот на табелата се Љуботен и Деспина со максимални 6 поени, додека екипата на Шкенде на 8-та позиција без ниту еден бот.
Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.